Народот ќе излезе на улица доколку владата го начне македонскиот идентитет, а јас ќе бидам во првите редови, порача лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски, по како што го нарече скандалозното интервју на Заев за БГНС. Тој ги повика граѓаните и будно да следат што ќе прават македонската влада и Заев наредниот период. Алармирам сега, за да не биде предоцна. Алармирам, за да не се случи уште едно огромно големо разочарување. Ги повикувам граѓаните, го повикувам македонскиот народ, ги повикувам сите оние кои што се дел од македонската нација, не само во Македонија, туку и надвор, будно да го следиме овој процес на преговори кои што го води оваа влада на Зоран Заев. Затоа што загрижени сме дека тој може да го начне македонскиот идентитет. Мицкоски изразува загриженост за тенденцијата на Заев за менување на карактерот и улогата на македонските херои, што според лидерот на ВМРО-ДПМНЕ упати фалсификат на македонската историја. Заев во ова скандалозно интервју ја негира антифашистичката борба на граѓаните и нашето право да се повикуваме на тоа наследство. Тој прифаќа дека овде постоела бугарска администрација и практично македонските борци за независна македонска држава, кои што се бореле против фашистичкиот окупатор во Втората светска војна, ги изедначува со истиот тој окупатор за време на ова скандалозно интервју. Мицкоски смета дека Заев со тезите кои ги кажа во интервјуто за БГНС ја загрозува еднината на македонските граѓани. Тој е загрижен и затоа што ова интервју може да се толкува како прв чекор кон откажување од македонското малцинство кое живее во Бугарија, а со тоа и поништување на сите пресуди кои што меѓународните судови ги имаат изречено.